Во рамките на одбележувањето на патрониот празник на Националната установа Универзитетска библиотека Свети Климент Охридски од Битола беа реализирани неколку активности преку кои се слави делото и ликот на учителот Климент Охридски. Професор доктор Даниела Андоновска Трајковска беше промотор на книгата Радован П. Цветковски, персонална библиографија. Чест ми е и големо задоволство што токму јас се јавувам во улога на промотор на едно вака значајно дело со наслов Радован П. Цветковски, персонална библиографија, во издаваштво на Националната установа Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски Битола, затоа што ова претставува еден начин на прегледно претставување на животот, дејноста, творештвото на еден значаен, плоден литературен творец, значи писател, поет, литературен критичар, фолклорист, автор на литература за деца, професор исто така. Писателот Радован Цветковски преку своите книжевни ангажирања има придонесено за огромен развој на литературниот јазик и забележано голем број на народни преданија на дијалектен јазик од Демирхисарско. Јас сум невероватно во себе возбуден кога сето она што како библиотечни единици се ставени во една книга, да може било кој што да истражува од мојата писателска дејност, од моето пишување, на едно место да може да ги најде. Традиционално на одбележувањето на патрониот празник, библиотеката ја доделува наградата Читател на годината во три категории. Сакам да се заблагодарам на Универзитетската библиотека Свети Климент Охридски што оваа година ми ја додели наградата за Читател на годината. Чувството е прекрасно и само можам да им препорачам на сите основци, средношколци, студенти, се разбира, сите оние кои што не се во формалниот процес на образование, да ја негуваат љубовта кон книгата и да работат на зацврстувањето на навиката кон читањето. Исто така, во рамките на одбележувањето на патрониот празник беше промовирано библиотечното списание Библиотечен тренд и зборникот на излагање од 10-тата роднокрајна средба на битолските роднокрајни писатели.